Започна откупот на тутунот за реколтата 2018-2019. Лани имаше произведено околу 25 милиони килограми тутун, а годинава се очекувало 6% повеќе. Поради одличната реколта, очекувањата се дека и просечната цена по килограм ќе биде повисока од лани, кога таа изнесуваше 217 денари. Првите тутунари кои што го предадоа тутунот денеска се задоволни од проценката. Ова реколта е порна годинава и подобра класа добиваме. Еден дел од тутунот донесовме. Како поминавте? Убаво сега. Која класа? Прва, втора. 2 тона тутун, сега моментално кец и двојка. Реколтата каква е за разлика од лани? Од лани е порна реколтата. Годинава тутунот во Македонија е засаден на 13.342 хектари и се склучени 32.798 договори. Тој ќе се откупува на 210 пунктови од страна на девет откупни фирми, кои што годинава очекувале добра реколта. Очекуваат една добра сезона, квалитетот е исто така добар на тутунот оваа година, со тоа што сите веќе имаат обезбедени средства за исплата. Денеска почнуваме во градот, во петок почнуваме и во населените места. Исплатата ќе биде веднаш наредниот ден. За контрола на проценката на вагите веќе биле поставени повереници од страна на здруженијата на тутунари, а имало и зголемен инспекциски надзор. Инспекторите се максимално на терен, имаат распоред, прават и редовни и вонредни контроли и јас лично не очекувам никакви проблеми. Според законот, сите 210 откупни пунктови треба да бидат отворени до 15 декември.